ги одбиа без да ги погледнат. Владеачката СДСМ без анализа или издржани економски аргументи ги одби конкретните предлози на Мицкоски за затворање на дупката во буџетот. За нив сетот мерки предложени од ВМРО ДПМН е како владата да дојде до 1,2 милиарди евра, а притоа да не се скратат платите и да не се удри врз бизнисот, било ширење паника. Во време на голема светска криза, кога сите институции и сите одговорни граѓани се во функција на решавање на овој голем проблем, имаме ситуација во која Христијан Мицкоски, заедно со неговиот ментор Груевски, се обидуваат да привлечат внимание, се обидуваат да шират паника меѓу граѓанството, се со цел да ушиќарат некакви политички поени. Мицковски вчера изјави дека парите од најавеното задолжување од 600 милиони евра ќе бидат достапни најрано во мај. Па дотогаш, наместо Народна банка да издава благајнички записи, требало парите од банките да влезат во државната каса преку издавање на државни хартии од вредност со рочност од еден месец. За стабилна и навремена исплата на пензиите, Мицковски предложува од април средствата кои треба да се уплатат во вториот пензиски фонд да се пренаменат и да се уплаќаат во државниот пензиски фонд. На тој начин ќе се обезбедат дополнителни 10 милиарди денари, кои што ќе гарантираат стабилна, сигурна и навремена исплата на пензиите на пензионерите. Еве начин како да обезбедиме дополнителни 35-36 милиарди денари, заедно со оние 600 милиони евра кои што веќе тргнавме во потрага да ги обезбедуваме во светот, ќе значи сигурно, надежно и безбедно пребродување на оваа предсездравствена, а потоа би рекол и економска криза. Инаку на мерката предложена од Заев за кратење на платите на државната администрација се спротиставија речиси сите финансиски експерти, вклучително и луѓе кои беа дел од неговата влада. Бранимир Јовановик, советникот на поранешниот министер за финансии и Тевдовски, реагираше дека финансискиот товар не треба да падне само на грбот на работниците и посиромашните, туку и на оние што се богателе кога стопанството не беше во криза. Бурни реакции пристигнаа и од синдикатите, како и од партиите од Албанскиот блок. Освен од опозицијските, остра реакција стигна и од ДУИ. Министерот за економија Крешник Бектеши јасно порача дека нема да поддржи никакво намалување на платите на работниците.